Pozdrav, dosita, ja sam Martin Red. Danas igram znači na serveru Dream World na Samput i ke rabatim je taksist. Možemo. Poluge, evo kako što najavi Martin Red, kje robotim je taksi. I cijelo vrijeme, samo kje vozim je taksi, kje se sledime. Ja spočujem, znači Martin Didam vo Los Santos. I taka, od kaj je pato za jabulkar na tamo še to i tam, od tamo da se najdime, dobro? Dobro. Link u deskripciji ako imate od YouTube kanalot na Martin Red. A vi ako imate od na Crazy Gamer. Eto tako. Sada malce ovdje je, kako da kažem, utnato, a utnatato je to što dvata snimam istovremeno. Mislim, to ne je utnato. Ja se zboram za, ne znam kako da vi objasnam. Može nekoj vijek je shvati. Kako da kažem. Ne možem da si prosto lugio vi obraznam. Znači dupli gameplay. A plus nešto ako sakam da kažem. Naprimjer, samo za mene. Kje go ima i kaj Martin. Posle to Martin kje okaži. И кюки ми кайте, ма. Ето, то ми е малце утнато. Но няма връзка. Битно ке знаете от кой да гледате, що ке се случило кай Мартин или кай мене. Чака. И до кай си, Мартин? Сега взявам такси. О, ти знаеш далеко е такси станицата в Лос Сантос? Ти дали сега дори взимаш такси? Да. Аз съм до пола път. Чакай ме кай ябълкар. Мислам дека уба се гледам луги на фейскема, просто ова ми е нова камера. Значи аз не имам фейскема, ама ако. За следните видеа може да има. А, да, ми рече мина на 50 субскрайбери, ке ви речел дори тогаш ке снимал со фейскем. Чекай, ове, една мала, ке му бият. Нека ако ми излезе сега долу. Тръгнав и аз идам на кай тебе да знаеш. Я с ябълкър го поминав. Почакай ме, къде шо ги онакваваме колите, къде шо ги фарбаме. Я съм веке тамо. Полиция има пази само. Или е само паркирана кола, не знам, ама... Ай, се сретнавме, кај ќе одиме са во Лос Сантос, тука ќе видиме такси или во Сан Фиеро? Сан Фиеро? Добро. Свобода до крај. Малце пијани сме во една врска. Је, Мартин Рейд, уште еден такси си има за нас, луѓе. Дуо трио. Четворито сме. А јас имам најбрзата кола, fuck the police. Ја са јас малце подзакочив от и... ќе ме... мислам дека сега помагиате. Патрул ти уде, на сред пат остаени. Не, остан... Пази бе! А ман... Дали го мана? Не, веден човек мисля се на сред пат, а два и гиш бегна. Мене шо ме стига? Ни богатито не ми е рамно. Нисто не лодиш? Убе! Да ти ебам. Нисто не лодиш? Ако ми преживе колата. Нисто...
Пред тунела съм. Ако имаш нещо за поправяне, ми помогнеш. Ще да ти поможам, нищо нямам за поправяне. Иду нам на след халба, на пред халба. Що си бафака? Не съм афака, бе. Чекай. Возам сега. Не, не ме возиш, чекай. Ще плъгам вака и пишам. Лай, петка. Една тази ръка влезе на шофръша и на пола от другата влезе на шофръска. Не има гали, значи. Шофръша и на танува ми е малко. Ай, бах, ме цело. Ай, кой? Стой! Полиция, брат! Стой! Стоп! Чекай, но... Лула се навестам. Таман, бе, не седиш на Ферари, типа. What the fuck? Значи сега ке имаме овде малце дрифт. Дрифт от пичко матер. Охо, фандера. Малце. Но не има гале. Тя си плам кацига. Бига, бе. Уште за кацига си. Со то капчето. На тито то е капчето. Могу крадай. И луѓе напишете во коментари. What the fuck are you doing, сака? Добро. Луѓе напишете во коментари дали добро се слушам, дали ми е добра камерата и толку. И дали добра едиција направив. Едитација како било. Кај ми текна едиција. Нема гале. И тоа е за деца. Та е, братце. И да, луѓе, пошто ако има малце више, ако работиш, не треба да слушат деца испод 18 години, се проворачува не се гледа. За нивно здравје. Е, нека се учат, де. А бре, ние ово. Ке фати онде некој дете од една година, ке гледа и дома, на мекло една в кому. Како може бе толку да е? Абе тирај! Чекај бе, Луиси би не збараше такси. Ало стај го море, бегај, сега ќе ме пријав во форум, лудако. А не ни пъгам ни ништо. Слегвај зема и си овде. Јас ќе да си попрам колатај. Ај... Е, луѓе, така врат ви е преос. Лоу, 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 мен да јас дом, бум, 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 бум. Джангло партија за троја ми сре... Един часа од... Админ Дон Бошковски, йоу. Кој игра на дъл, нека пиши во коментари, може ќе го има во клип. Бапа, дъб. Па да сум да знаеш, горе. Сега одам на таму. Ама стигнав готово. Ја се земвам такси. Еј, отворена е капијата. Да влегвам? Не. Добро. Ки излезам од долу. Се е со финти во да знаеш. What the fuck? Шо бе? Колата ми се багира, не можам да тргнам. Не е можно, не ми се скрши колата, мана во две бандери. Ватапа, ватапа, тататата, дрифтер су. Пази, мога ке ме маниш. Кај чој ме не кажвай. Прати ме. Ој ме...